Ако го тргнеме настрана шокот за штипјани по поразот во источното дерби, кога во сабота Борец на Градски во Штип славеше со 0:2, сите останати натпревари поминаа во знакот на извесноста. Во Штип велешани поведоа уште во шестата минута со голот на Ѓоргиев, кој по асистенција на Колаба успешно реализираше. Мрежата на Давков се затресе и втор пат 22 минути подоцна по прецизниот удар на Симеон Христов во 28-та минута од мечот. И покрај внесот во игра на Мишев и Коцев во второто полувреме, Брегалница не дојде до реализација. Штипјани не ги искористија ниту полушансите, а по двете исклучувања за Тони Мирчевски во 65-та минута и второто за Размовски по вториот жолт картон, мечот се доигра со по 10 играчи на двете страни и без промена на конечниот резултат. Кај преостанатите второлигаши, Кит го ремизираше против Тиквеш со 1:1. Кожух сосема очекувано славеше над Партизан Обрешени со 2:0. Вардар од Неготино излезе посилен од Детонит во интересната средба која заврши со 3:2, а третиот претставник на источниот регион Каменица Саса беше поразена на гости кај Плачковица во Радовиш со 2:1. На табелата лидер е Борец со 12 бодови, втора е Брегалница со девет пред Кожух со осум, Китго и Плачковица со по седум, Тиквеш е на шестата позиција со шест, пред трибодовните Партизан Обрешани и Вардар Неготино на седмата и осмата позиција. Деветта е Каменица Саса со само еден бод, пред Детонит кој е сѐ уште бетониран на дното без ниту еден заработен бод.